Денеска и утре се одржува меѓународната научна конференција 100 години од раѓањето на Ацо Шопов. Ова е пригодна конференција, значи не е оној серијал од конференции кој што го одржуваме на филолошкиот факултет во годините пред короната. Значи го чествуваме јубилејот 100 години од раѓањето на Ацо Шопов со една ваква конференција која што собра доста научници, не само од Македонија и регионот, туку и подалеку. Така на пленарната сесија, например, ќе бидат вклучени професорката Сибелан Форестер, одличен познавач на творештвото на Ацо Шопов, и веднаш после неа професорката Кристина Крамер, таа е канадска македонистка, која што исто така се занимава со поезијата на Ацо Шопов. Инаку, од Македонија, одречи се сите институции што се релевантни на оваа област. Имаме учесници од Институтот за македонски јазик, професорката Елка Јачева Улчар, имаме учесници од филолошкиот факултет Блаже Конески при УКИМ, имаме учесници од филолошкиот факултет на Тетовскиот универзитет, има учесници од Институтот за македонска литература, така што покриен е добар дел од севкупната творечка актива на Ацо Шопов, почнувајќи од неговата поезија и неговите препеви. Интересно е тоа што мощне многу се пишува за препевите на Шопов, конкретно на нашава конференција, и тоа препеви на германски, на турски. Нашата колешка Марија Леонтич специјално за оваа пригода направи препев на дел од поезијата на Ацо Шопов, потоа Шопов препеан на руски, на англиски, на француски, па, простете ме, ако некој од јазиците на кој што ќе се третира препеаната поезија на Шопов, ја пропуштив во овој момент. Денес се организира меѓународна конференција по повод 100 години од раѓањето на поетот Ацо Шопов. Универзитетот има чест и задоволство што може да ја учествува во поддршка на оваа конференција. Као што знаеме, Ацо Шопов е еден од најистакнатите македонски поети и се надевам дека ова ќе прерасне во традиционална конференција која што ќе му возможи на некои нови и идни автори да ги следат стапките на поетите, и се надевам дека од тука ќе произлезат. Самиот поет спомнува дека зборот е една од алатките за решавање и на екзистенцијалните и на виталните проблеми на денешнината. Се надевам дека ваквите конференции ќе можат да бидат основа каде се разменуваат зборови за решавање на проблемите. Убава работа, добра идеја, иницијатива постои. Не знам дали ќе може да се оствари од правна причина, затоа што Универзитетот Гоце Делчев е интегриран универзитет. Така што тоа е многу добро ако може филолошкиот факултет да носи име на еден штипјанец каде што и се наоѓа овој наш универзитет. Бидејќи ние сме интегриран универзитет, у кој што сите единици имаат се делови од Универзитетот Гоце Делчев, ние немаме, секако лично ја немам никаква забелешка доколку еден оваков истакнат поет биде и патрон, односно неговото име биде на местото на филолошкиот факултет.